Штипските пингпонгарски екипи овој викенд забележаа убедливи победи над своите противници и уште еднаш докажаа дека Штип важи за пингпонгарски град. Универзитетот Гоце Делчев славеше со 5:3 против Младост од Прилеп. Победата ја креираа Станојковски со 3 и Костовски со 2 победи. Пингпонгарите на Шампион Фас славеа против Вардар со убедливи 5:2, а како најуспешни во штипскиот состав излегоа Младеновски со 3 и Богатинов со 2 победи за своето име. На табелата проф е Универзитетот Гоце Делчев, додека Шампион Фас е на дълба на третото место со Вардар. Следниот викенд во Струмица ќе се одржи државно сениорско поединечно првенство.